Бисмиллахир-рахманир-рахим. Во името на Аллах, милосливиот, семилослив. Почитувани верници, почитувани граѓани кои припаѓате на исламската вера, ние како верници знаеме сите дека ни е пропишан еден месечен пост, со тоа што од првата мугра се до зајдисонце ние апстенираме од секаков вид на пијалок и храна, кои се во принцип дозволени според исламот. И ова се прави со една единствена цел, да ние бидеме што побогобојазливи и да бидеме што поблиску до нашиот Господар. Месецот на Рамазан е тој кој не очистува од гревовите, ни дава моќ и сила да бидеме што похумани, што посолидарни и да правиме што повеќе добри дела. Така што овој месец на Рамазан, освен тоа што ние делиме доброволна милостина, верниците се задолжени исто така да дават и садекатул фитр и зекјат, кој во принцип е пожелно и ги повикуваме тоа да го прават за учениците од средното исламско школо Медреса. Воедно, нашето муфтиство во овој месец на Рамазан презеде една друга активност со камен темелник, односно изградба на еден културен центар, односно културен образовен центар, кој ќе служи на нашите граѓани овдека во Битола за културни и едукативни цели, кој ќе биде во склоп на муфтиството на Исламска верска заедница во Битола. Значи, постот од 30 дена има и свој резултат. Резултатот на постот е денот на Фитр Бајрам. Тоа е денот на наградата, кога сите верници кои постеле ја добиваат наградата од возвишениот Аллах, односно тие се среќни што го дочекале овој ден по 30-дневен ангажман, односно пост. Фитр Бајрам е еден од двата најголеми верски, односно муслимански празници, и тоа е празник на хуманост, солидарност, посета на блиските, на пријателите, ширење на љубов и меѓуразбирање помеѓу луѓето во оваа земјина топка. Со тоа што јас го молам возвишениот Аллах, сите ибадети кои ги направивме во овој месец на Рамазан да ни бидат прифатени, а Фитр Бајрам да ни биде честит и за многу години и уште многу години да го дочекаме овој голем празник Фитр Бајрам. Значи, традиционално, неколку години наназад, по повод Фитр Бајрам и Курбан Бајрам, Муфтиството на ИВЗ Битола организира и бајрамска баклава, со исклучок ланската година поради COVID-19, годинава имаме малку полеснителни околности, така што одлучивме петок од 10 часот наутро, односно предпладне, да организираме бајрамска баклава, со тоа што, ево, јавно ги повикувам сите граѓани од сите нации, вери да учествуваат на овој ден, на овој убав ден, на бајрамска баклава, затоа што колку ќе бидеме поблиску, колку еден со друг повеќе ќе се почитуваме и повеќе и ќе се сакаме. Ние ги презедовме сите мерки, фактички веќе и ги имаме преземено текот на месец на Рамазан и од кога е почната пандемијата, така што секоја џамија си има свои одбори, тие се грижат за редот на џамијата, за редот на верниците кои доаѓаат на молитва, дистанца ќе се одржува, дезинфекциите се направени во џамите, исто така и се поставени пунктови на дезинфекција, седжаде секој скоро носи, маска има секој, тој што не носи имаме во џамите резерва, на тој начин што сите ќе присуствуваат на бајрамската молитва, денот на Бајрам, но со тоа што ќе ги почитуваат и мерките кои се предвидени од надлежните институции. Воедно во крај сакам и да му го честитам Фитр Бајрам на сите припадници, на сите верници во територијата на Муфтиство Битола, да ни биде честит Фитр Бајрам, мефат Фитр Бајрамин, Фитр Бајрам мубарек олсун.